кое е значењето на оваа посета? Оваа посета е прва за нашата држава, каде што можеме директно да присуствуваме на чинот на слегувањето на благодетниот оган и кој што ќе имаме шанса навистина прв пат за нас да го однесеме дома назад во нашата држава, каде и кој што понатаму ќе го предадеме на Православната црква и тој оган ќе продолжи да ни ги осветлува и домовите и храмовите во текот на целата година. Ние имаме навистина плодна досегашна соработка, не само на полето на културата, во полето на образованието и се надевам дека таа соработка и понатаму ќе продолжи. Многу често соработуваме и со државата Израел, соработуваме со сите кои што имаат секаква причина, кои што сакаат со нас да разменат искуства, да учиме едни од други, да учиме не само во областа на религијата, да учиме во областа на културата, да учиме за хуманоста, за човештвото, за победата на животот и како да бидеме подобри во сѐ она што го правиме на секојдневна основа.